Сите манастири низ историјата ги воделе игумени кои претежно потекнуваат од мијачкиот крај. Тие до ден денес представуваат отпор против разните национални и верски пропаганди. Отец Иларион е од поновата македонска историја кој игуменувал од 1743-та до 1781-та година. Потоа манастирот повторно е разорнат. Годините што следат се најплодни за манастирот со игуменот Арсени, кој многу придонел за материјалната и духовната надградба на манастирот. Последен игумен пред почетокот на владењето на едноумието, комунизмот, бил игуменот Спиридон, кој се упокоил до 1948 година. По 40 години, божествената светлина на манастирот му ја враќа сегашниот игумен отец Партени. Отецот постојано го оживува духовноста на манастирот, воздигнувајќи го благоугодното дело на неговите предходници. Игуменот Партени, освен што се грижи за духовно воздигнување на манастирот, внимава и на духовноста на многу негови чеда. Во манастирот духовниот отец го представува Христа. Духовникот мора да го исчисти срцето од сите страсти и искушенија, да се исполни со љубов како Христа и да бара за своите чеда помилување. Љубовта на духовникот е пожртвувана љубов. Односот помеѓу него и чедото е многу голема тајна. Духовникот е тој што ги превзема гревовите на своето чедо. За возврат, духовното чедо треба да се завети на апсолутна послушност и искреност кон духовникот. Богородице, Дево, радувај се, благодатна Марије, Господе со Тебе, благословена си Ти меѓу жените и благословене плодотна Твојата утроба, зашто си го родила Спасителя на нашите души. Алилуја, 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 слава Тебе, Боже. Алилуја, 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 слава Тебе, Боже. Вечерта наспроти празникот Свети Јован Крстител, Бигорскиот манастир годинава духовно се збогати со уште едно чедо. Отец Порфири е ново венчаниот човек за Христа. По своја слободна волја, новиот член на монашкото братство положи завет пред Бога, завет за доброволна сиромаштија, девственост, целомудреност и послушност. Зошто ти дојден, брате, приклучувајќи се кон светиот жртвеник и кон ова свето братство. Сакам испоснишки живот, високо пресвештени владико. Сакаш ли да се удостоиш со ангелски лик и да се броиш во редот на монасите? Да, со Божја помош, високо пресвештени владико. Навистина си обрал долено и блажено дело, само и ако го довршиш, бидејќи се добрите дела, со труд се постигнува и со мака се извршува. Дали со својот слободен разум и по своја слобода волја пристапуваш кон Господа? Да, со Божја помош би се го пресвештени владико. Да не го правиш тоа од некоја друга причина, потреба или принудно? Не, би се го пресвештени владико. Се откажуваш ли од светот
i sve onego vo nego pobožena zapoved. Da, visoko presvešteni vladiko. Sakaš li da ostaneš u ovoj manastir ili vo onoj kod koji ti bide opredeleno vo ispostništvo sve do kraja na životu? Da, sa Božija pomoć, visoko presvešteni vladiko. Da li će se čuvaš sebe si vo desnenost, celomudrenost i pomožnost do smrta? Da, sa Božija pomoć, visoko presvešteni vladiko. Ке бидеш ли послушен на игуменот и на братството? Да, со Божија помош високо пресвештени владико. Ке бидеш ли се до смртта доброволно сиромав заради Христа и никаков имот нема да стекнува за себе, освен она што е за обшта потреба и тоа послушност, а не по своја волја? Да, со Божија помош високо пресвештени владико. Ги примаш ли сите прописи на обшите житниот монашки живот и правилата составени од Свете Оци и од настојател што ќе ти се наложуваат? Да, високо пресвештени владико, ги примам и со љубов ги целивам. И дали веруваш дека во тоа ќе истреш до крајот на својот живот со благодата Божја? Да, со Божја помош, високо пресвештени владико. Антоние Велики, Евтимий, Саво, свештени на Обицки, сите свети, преподобите оци кои во монаштото му водија на Христа, сонизна ти го, ти да го најдеш царството небесного Христа, Господа нашиот, кому нека е слава, чест, царство и сила, сега и во сите векови. Да се помолиме на Господа. Законен да биде достојни на Тебе сите оние кои ќе останат се до овој свет, ќе останат до овој свет родбени пријатели и те следа Тебе, прими го и овој Твој слуга Коста, кој се одрекол од сето тоа според Твоите заповеди и свети, љубати го на Твојата вистина бидејќи, непоколебливо ти припаѓа на Тебе, огради го со силата на Твојот свету, за никакво непријателство лукавство да не биде над небо. Восми ножици подажни. Земи ги ножиците и подај ми. Нека е благословен. Ете од расте Христови ги примаш, внимавај кон кого приоѓаш, на кого се заветуваш и од кого се одрекуваш. Нека е благословен Бог кој сака сите луѓе да се спасат. Самиот чин на монашењето представува изумирање на стариот човек. Сите гревови на стариот човек се простени и се раѓа нов човек во Христа, кој добива ново име. Остригот на косата во самата церемонија представува отсекување на стариот човек. Му се дава схима, која го символизира крстот, монашка црна облека која што е символ за собствените гревови на монахот. Се облекува со пана и камиловка, која е образ на ангелски образ. Господ рекол, кој сака да оди по мене, нека се одрече од себе, нека го земе својот крст и нека врви по мене, да речеме сите за него, Господи помилу. Господи помилу, Господи помилу. Со свеќата која ја држи в рака, монахот ќе сведочи за Христа, а бројаницата е за постојана молитва, оружје со кое ќе се бори против страстите.